Во денешново видео ќе споделам уште една интересна загатка со вас. Значи, имаме ситуација како на сликава. Имаме една кофа од 8 литри која што е полна со вода и уште две кофи, една од 5 и една од 3 литри кои што се празни. Е, сега прашањето е како да измериме точно 4 литри. Имајте во обзир дека на крај треба повторно да имаме 8 литри вкупно вода. Сега можете да го паузирате видеото и за кратко може да се вратите и да го проверите одговорот. За да измериме 4 литри треба да направиме неколку чекори. Првиот чекор е да префрлиме од кофата со 8 во кофата со 5 литри. Сега ќе добиеме ситуација како на сликава. Во првата кофа ќе имаме 3 литри, кофата со 5 литри ќе ни е полна и кофата со 3 литри ќе ни е празна. Е, сега, од оваа кофа со 5 литри ќе префрлиме во кофата со 3. И ќе ја добиеме следнава ситуација. Сега тука имаме 2 литри, тука имаме 3 и тука имаме 3. Е, сега, можеме водата од оваа кофа да ја вратиме во кофата со 8 литри. И ќе го имаме ова. Во првата ќе имаме 6, во оваа 2 и во оваа 3. Целата финта беше да добиеме можност да го направиме ова. После овој чекор, во кофата со 3 литри ќе имаме 2 литри, што значи дека останува место за уште 1 литар. И тоа значи дека доколку сега префрлиме од оваа кофа во оваа, ќе добиеме ситуација како на сликава. И сега може да направиме уште еден последен чекор и да го добиеме посакуваниот резултат. Бидејќи тука ни останува место само за уште 1 литар, овде ќе ни останат точно 4.